750 лица кои поднеле барање за легализација уште во 2011-та се уште немаат доставено соодветен елаборат, иако рокот за поднесување на истиот привршува кон крајот на 2016-та година. Општина Виница ги известува граѓаните дека рокот за поднесување на геодетски елаборати за утврдување на правен статус на бесправен објект е до 31 декември 2016-та и се однесува на оние кои поднеле барања во 2011-та и за оние кои поднеле барања за легализација на тераси во 2014-та и 2015-та година. Во спротивно, оние кои нема да достават елаборат до определениот рок, согласно Законот за постапување со бесправно изградени објекти, барањето за легализација ќе им биде одбиено. Оние жители кои поднеле барање за легализација на бесправен објект во периодот од декември 2015 до 31 март 2016, рокот за доставување на геодетски елаборати е до 31 декември 2017. Во Општина Виница досега се завршени 1100 вкупно 3060 предмети. 150 се повлечени, за 750 се чекаат елаборати, а околу 1000 предмети се во постапка на решавање. Само 2016-та од легализацијата на бесправно изградените објекти, општината инкасирала околу 3,5 милиони денари.